Отвараме нова тема со гости во студиото 3 на македонската телевизија. Што е мирот, што значи тој за мене и како можам јас да придонесам за мирот во мојата земја? Ова се генерално главните прашања на новата кампања за мировно образование, која што ја спроведува првата детска амбасада Меѓеши, со какви активности и до кога. Дознаваме од гостинките во студиото. Велам добро утро за Албулина Карага од детската амбасада Меѓеши и Валентина Штериовска, професор во гимназијата во Гостивар, која што всушност е вклучена во целиот овој процес. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро и благодарам на поканата. Добро ве најдовме. Вака некако ќе отвориме и темата. Живееме генерално во свет на војни и насилство, нешто што е вклучено за жал во секоја пора од општественото живење. Токму затоа е важно мировното образование. Се согласувам и затоа и работиме постојано во ова поле. Детската амбасада Меѓеши работи во процес на градење на подобри односи, во трансформација на конфликти, учење на најмладите како да се справат со конфликтите без насилство, како да го кажат сопственото мислење и да влијаат во одлуки кои што се однесуваат на нив. Програмата конкретно за мировно образование, односно образование во функција на мир, образование за мир, вака наречена, постои уште од 2011 и се спроведува во повеќе средни училишта во Македонија, а со текот на времето се проширивме и пробавме како фаза пилот да работиме и со основни училишта. Друга програма, исто така во нашата организација, работи со најмалите и со градинките, па тука си се надополнуваме затоа што сметаме дека постојано е важно да се навраќаме на ова и да кажеме дека мирот не е само недостаток на војна. За жал, во светот во кај што живееме, како што и вие напоменавте, опколени сме со војни, со војно наследство, со последици од војни, со бегалци со нерешен статус и така натаму. Низа активности се дел од кампањата. Започнавте на 27 октомври, ќе трае еден месец до 27 септември до 27 октомври. Неколку билборди низ државата има на 6 локални јазици. Мирот е секој чекор. Што друго во рамки на кампањата се спроведува? 21 септември е меѓународниот ден на мирот. И тој ден ние обично секоја година го обележуваме во разните училишта со кои што соработуваме. И решивме дека би сакале овој пат да го прошириме и да излеземе во јавност и да допреме до јавноста, а не само до училиштата, училишниот контекст, родителите. Неделата за 21 септември беше фокусирана на одбележување на денот на мирот и сакавме оваа приказна да ја прошириме и сметавме дека е време да пробаме да влијаеме, да мобилизираме јавност, воспитувачи, родители, старатели, наставници за да се залагаат за мир, за подобри односи и затоа и впрочем ја почнавме оваа кампања. Имавме најразни активности до 21 септември, може би можела и... Да, секако. Што се организираше? Вака, прво нашето училиште се вклучи во проектот Мировно образование уште од 2013 година и од тогаш до денес имаме многу активности. Последно што спомна Албулина беше маршот на мирот, организиран во нашето училиште. Тоа беше марш помина низ целиот град. Учениците беа многу среќни, ги пишуваа претходно заеднички паролите, размислуваа за тоа што значи мир, што може тие да направат на мирот. И таа активност доста така и ги зближи, ги поттикна да размислуваат за мирот во целост и како да го градат, нели, како активно да учествуваат во градењето на мирот во нашиот град, во општеството, во државата воопшто. Ова е момент кога треба да се мобилизираме и да го кренеме гласот за воведување на мировното образование во образовниот систем, но тука би се надоврзала на вашето работно искуство. Работите како професор во гимназијата во Гостивар. Тоа гимназија претпоставувам со ученици од различни етнички заедници. Каква е комуникацијата помеѓу нив?
Значи, ние имаме среќа во нашето училиште што тоа е мултиетничко, меѓутоа учиме во иста смена. Значи, се мешаме и македонци, и албанци, и турци, и други етникуми. И тоа доста придонесува за мирот, бидејќи учениците се познаваат. Значи, се гледаат по ходници, излегуваат надвор на одмор заедно. И всушност и овие заеднички проекти што ги правиме, еве имавме, например, танц, театар, за Нова година некои поделување на честитки и така натаму. Сите тие активности ги правеа заеднички и воопшто не им беше чудно. Например, беше интересно за танц театарот дека зборуваа на англиски. Значи беа од различни етникуми и си зборуваа на англиски, самите си одбраа песна англиска, нели на која. И така разбираат дека тие се на иста возраст, се ученици и се исти всушност, нели, без разлика на етничката припадност, што мислам дека е наметната во општеството како предрасуда, не е дека дека е тоа голем проблем, чисто е наметнато и затоа ние во нашите работилници, во нашата едукација обрнуваме внимание баш на тоа да се разберат тие предрасуди, тие дискриминации што буквално се наметнати. А инаку кога ќе дојдат во контакт, воопшто не се чувствува таа етничка припадност. Тие супер си комуницираат, си разговараат, се дружат, сме оделе и на кафиња и имавме еден проект, посетивме, да речеме, една кафетерија кај што повеќе излегуваат, нели, албанци, во друга и баш беше сосема исто, нели, природно и ваму и таму, така да доста е добро да се воведе ова мировно образование во училиштата, не само во поглед на меѓуетничкото разбирање, туку и во поглед на градење на свеста кај учениците што е мирот. Значи, не е баш тоа така, нели, едноставно да се свати што е мирот. Не е отсуство на војна, него е баш мирно делување и разбирање на мирот. Алулина, за жал ситуацијата не е иста во сите училишта во нашата земја. Добро би било гимназијата во Гостивар да послужи како пример. Што велат вашите истражувања години наназад? Та факт потребно е да се воведе мировното образование. Зошто се случува се во ова? Зошто не можеме да најдеме заеднички јазик? Зошто нашите деца не можат да најдат заеднички јазик? Затоа што сме опколени со насилство. И затоа што пораките кои им ги праќаме на младите се обично двосмислени. Декларативно сите ќе кажат да, ние сме за мир. Меѓутоа малце ќе стане потензична ситуацијата и пораките кои им се праќаат се не може да живееме заедно. Дека око за око е системот на делување, затоа што треба да се буткаме и надпреваруваме на секое. Надпреварот стана клучна вредност наместо соработката. И ние сега разговараме за дебата, а поретко разговараме за диалог и за добро разбирање. Важно е да се воведе образование за мир, за да може учениците да градат по-фер односи, да може да осознаат неправди околу себе и да може да делуваат за да ги променат работите кои не им се допаѓаат. Меѓутоа, тоа што е клучно во нашата работа е принципот на ненасилство. Важно е да се борат за нивните права, важно е да делуваат, важно е да се солидаризираат едни со други, меѓутоа на ненасилен начин, со емпатија за друг и со љубопитност. Ние живееме во поделени општества. И последните години образованието се повеќе и повеќе стана сегрегирано, па ни фалат простори заеднички каде што младите луѓе ќе може да се сретнат. Тоа го покаже и едно наше истражување. Ние го зборувавме ова и во повеќе наврати постојано и за ризиците, каде би можело сето ова да води недостатокот на комуникација, недостатокот на чувство за друг, на познавање. За жал, станува се појасно и појасно дека ова води кон манифестации насилни, незнаење како да се справат со конфликти и така натаму. Колку медиумите доливаат масло на огнот?
Медиумите генерално треба да бидат простор каде што ќе се пренесува или доближува информацијата до граѓаните, но колку тие се заинтересирани за градење на мир во општеството? Па медиумите исто Нашите? така, декларативно, јас се уште не сум сретнала ниту една институција, ниту еден медиум кој што би кажал не сме за мир. Декларативно сите кажуваат, меѓутоа со дела се случува да начинот на известување да е поларизиран, да е црно-бел, да ги поставува работите на спротивставен или начин. Се случува медиумите да долеваат масло на огнот, понекогаш од незнаење и понекогаш ненамерно, понекогаш не знаеме, се чини дека се прави. Меѓутоа, јас гледам огромен потенцијал во медиумите за да придонесуваат кон градење на мир. Тука се двојазичните програми кои што нудат превод за луѓето да не се плашат едни од други кога не се разбираат. Имавме куп серии за млади кои што придонесува исто така за разбирање, анализа на конфликти, подобро разбирање. Гледам огромен потенцијал и огромна поддршка, потенцијал за поддршка од страна на медиумите за ова поле. Ние, впрочем, сме постојано отворени за соработка со медиуми. Се трудиме да одговориме во секое време и веканиме постојано и ја цениме можноста да добиеме простор во јавноста, да кажеме тоа што не боли, тоа што не тишти, тоа што ни е важно и визијата наша за подобро утре. Ако гимназијата во Густавер е отворена за соработка, каков е одговорот на другите училишта во нашата земја, на општините? Колку учениците се заинтересирани за се ова? Имаме различни искуства. Не би сакала да ги ставам нит сите институции, нит сите општини, нит сите училишта во ист кош. Обично моментот кога се запознаваме поблиску, отворени се за соработка, гледаат дека ова не е ништо страшно, нема да се кренат на бунт учениците без причина. А и во случај да се кренат, ќе биде по ненасилен пат, со отвореност, со почит за друг. Така да имаме различни искуства, имаме директори и раководни институции кои што го гледаат бенефитот на образованието за мир во подобрување на училишната клима, во подобрување на односи помеѓу наставниот кадар, подобрување на односи помеѓу наставниците и учениците, намалување на или превенција на насилството. И многу од придобивките кои што ги нуди програмата за образованието за мир и вредностите за кои што се залагаме не се материјални. Иако ние на символично ниво се трудиме барем материјали, прибор за активностите да понудиме. Има раководни структури кои што го препознаваат и се отворени за соработка. И ние им благодариме јавно и ќе продолжиме да соработуваме. Сосема накусо времето уште толку ни дозволува. Валентина, велиме во младите еднината, токму затоа е значајн и овој проект. Младите да се вклучат во него, да земат активно учество и нивните ставови и размислувања да дојдат до израз. Токму затоа реков дека мировното образование не го гледам само како меѓуетничко разбирање, туку мировното образование го гледам како еден целокупен воспитен процес и подигање на свеста кај младите, што е тоа мирот, значи како да го изградат мирот. Баш нашата кампања Мирот е секој чекор ни кажува дека мирот треба да го градиме во секој чекор во нашето действување, значи секојдневно. И ако мирот започне со едукација во училишните клупи, нели тоа потоа ќе бидат тие здрави деца, здрави граѓани, ќе знаат што е мирот. Затоа таа едукација е многу важна и верувајте дека кога почнуваат учениците со тие работилници, мислат дека се знаат, па јас знам што е мир, и потоа кога навлегуваат во темите, значи на ненасилна комуникација, што е насилство, на вербално насилство, остануваат зачудени, па дури и после меѓу себе се опоменуваат, немој ова е насилство или немој вака да правиш, така да важно е мировното образование. Благодарам за гостувањето во Македонија наутро. Секако ве следиме во Чекор. До 27 октомври ќе имаме повод повторно за среда.